Во целиот овој изминат период видовме што значи да се соочуваме со болест за која што нема вакцина. Благодарение на вакцините во светот се искоренети многу болести. Морбилите, паротитот, полиот. Сите вакцини за коронавирусот се развиени на безбедни платформи. Платформи кои што се користеле за развој на сите други вакцини. Тоа се безбедносни протоколи. Тоа се процедури кои што со години наназад компаниите кои што развиваат вакцини ги запазуваат. Владата ќе обезбеди сосем доволна количина на вакцини и преку COVAX системот и преку понудата на Европската Унија. Ги имаме се повеќе можностите за директни договори со компаниите. Целта е да се вакцинираат 60 до 70% од населението, што е доволно да се создаде имунитет и да го победиме овој вирус. Се повеќе сме сведоци на лажни вести во врска со вакцините и вакцинацијата. Сакам да ви уверам дека сите вакцини се целосно безбедни, дека сите се развиваат по веќе вообичаени и сосем безбедни протоколи. Секој еден граѓанин на кој што е индицирана вакцинација треба да ја прими оваа вакцина. Така ќе ставиме крај на пандемијата.